Хей, hey, здраво, да ви поздравам пред се сите и да ви посакам най-убава недела, най-убава недела. Уште два дена ни завршува месец ноември и почнуваме со месец декември пред новогодишни спремања и кога испраќаме 2021, а се спремаме 2022. Како дете сметав дека новата година ќе ми донесе нови работи и дека сега само треба да помине тие декември месец и да дојде тие јануари месец и ќе се случат многу волшебни и убави работи. Ама кога пораснав малку повеќе кога пораснав, до пред некое време, сватив дека ако ти не преземиш нешто и ако ти не направиш нешто за тебе, и наредната, и понаредната, и попонаредната година ќе ти бидат исти како предходните 5 и 10 години. Е сега, јас имам една супер идеја за сите вас, која што сакам да ја споделам со вас. Тоа е нешто што мене ми помага и што сакам да го споделам со вас другите. Идејата е за да ви пренесам дело тоа јас што го знам и што го имам научено, што е поврзано со самите себе си, со личен развој, со развој на самите себе си и секако работи што се поврзани и со Herbalife, доколку ви интересира нешто плюс. Тука моментот е, се мислев дали да биде онлайн како едукација, како споделување, че имаме и вежби кои што ќе ги правиме и што може да ви помогнат после и дома сами да си ги правите тие вежби, да ви помогнат за секоја ситуација во животот, значи и такви вежби ќе имаме, пошто ова планирам да го правиме еднаш месечно обавезно, пошто едно нешто го направиш само еднаш во животот не носи ништо, ама ти ако го правиш еднаш месечно со група и ако таа и како сам како единка надвор од таа група пробуваш секој ден да правиш по нешто плюс, значи тогаш има напредок и развој. А ако правиш само еднаш у животот тоа, не можеш да очекуваш нешто дека ќе се смене. Заради тоа планирам воа да биде секој месец. Сега од декември месец па натки да биде секој месец. Се мислев дали да бидат вија обуки, тренинзи, едукации или како сакате да ги кажете. Дали да бидат така кој сака отворено. Или да има нешто како да се платели, за да се учествували, да се направе. И шо сватив? А сватив дека се шо ни е бесплатно, не го цениме. А здравјето ни е бесплатно, не го цениме и јадиме се и се што треба и не треба. И јадиме, и пиеме, и пушиме. А умот ни е бесплатен и ставаме у него се шо не треба. Негативни информации, вести, неубави мисли, гнев. А можеме да го користиме за да го надоградуваме, да учиме, да спознаваме, да го отвориме умот за нови можности, за нови работи. Така да, тоа го сватив дека се што ни е бесплатно, воскот ни е бесплатен, водата ни е бесплатна, ама сето тоа ни не го користиме и го загадуваме. И заради тоа решив да ставам како некоја минимална сума која што треба да се плати. Што е моментот тука? Нема да биде парична инвестиција, туку ќе биде инвестиција у храна. Инвестиција у Herbalife храна. Пошто вие групи си и Herbalife групи, нели? Од една страна, таа инвестиција, значи ти таа храна која ќе си ја купиш, фактички си ја купуваш храната за себе. А од друга страна, си правиш добро и за себе за твоето семејство. Значи, таа храна ти утре, ако ја изедиш, че имаш супер изглед и супер енергија и подобрен имунитет и се друго. А ако ја продадиш, че имаш плюс за работка. Тоа е една страна работа. Од друга страна, јас своја знање сум го добила, што го имам од тоа што сум одела на платени тренинзи. Значи, тие платени тренинзи некој, па и голем дел од нив, ме коштат и над 500.000 евра месечно. И веројатно заради тоа ги ценам.
и голем дел од тие тренинзи сум ги добила од Herbalife обуки, за кои што сум се помачила за да бидам присутна на тие обуки со тие луѓе. Со луѓе кои што многу напред отишле не само со финансиите, туку и со размислувањето, и со свеста, и со еколошката свест. Кој не знае што е еколошка свест, нека изгугла на Google. Значи, луѓе кои што се целосно исполнети, имат лайфстайл од сите страни. Значи, и веројатно, пошто јас сум се потрудила да бидам на таа некоја квалификација за нив да ги слушам, сум дала максимум од мене, или веројатно со тоа што јас сум дала пари за да ги слушам тие обуки со Марина Анческа или на Ведран или Коста Петров и Ерик Вори, значи некои се онлайн, некои се со живо присуство, голем дел се со живо присуство. Така да сметам дека може би заради тоа јас сум почнала и нешто да применувам. И заради тоа ставив и ви да имате некоја инвестиција, за пошто сметам дека така повеќе ќе го цените. Кога имаш инвестиција у нешто и сакаш од тоа максимум да извадиш. Секогаш е така. Ако ти ги дадам Herbalife производите без пари, ти може и да не ги отвориш. И тоа го имам направено и доживеано. Ама ако ти си платиш по фул цена за производите, и така како ќе ги изедиш и ќе пробаш нешто од програмата си искрено да примениш. Инвестицијата за тие што сте на фул цена, на продажна цена, на 25% попуст, на 35% попуст и на 42% попуст, за вас е инвестицијата до крајот на вие месец да си направите 500 волумени. Значи, до крајот на вие месец, утре е последна ден за плаќање у банка, до петок е, утре е последна ден за онлайн плаќање, а до петок е за плаќање у банка. Ако не знаете како е тоа плаќање у банка, значи прашите го човекот што ве додал у групата и ќе ви објасне. Значи, со 500 волумени, тие што сте до 42% попуст, можете да присуствувате на таа обука, тоа ќе биде една ден, ќе биде сега, сабота, или недела, ќе се договориме, една ден ќе биде, од 10 до 4 саатот, и во зависност од тоа од колку луѓе ќе бидеме, ќе го одредиме местото, кај што ќе биде обуката и едукацијата. А тие што се супервизори, пошто они се на 50% па нагоре, супервизори светски тимови, пошто они се со 50% попуст, за нив е услов да имат минимум 1000 волумени. Значи, сите од вас со 500 волумени да си купите, да си направите порачка на производи, а супервизорите и светските тимови со 1000 волумени и може да присуствуваат на обуката. Со тоа што кој сака, значи не е задолжително, и убаво е да си имате прашања, дали со Herbalife поврзани прашања или таму додека работиме, пошто ќе има и некои вежби кои што можете и дома да ги работите, значи убаво е да поставувате прашања, пошто така ќе знаете кај да одите. Нема глупаво прашање. Значи, сите прашања се добри прашања, не се срамите да прашувате. И тие што бара, ќе најде. Тие што прашуваат, ќе му биде одговорено. А инаку, ако си седите само така, не можете ништо да смените, ако не барате и ако не прашувате. Така да, јас сум возбудена. И еден да има човек што ќе биде пријавен, и со тие еден ќе работиме. Пошто знам дека и на еден промена, тие еден да почне сам на себе да се применува нешто на позитивни да има промени и он после ќе му помогне на друг уште еден или повеќе луѓе. Така да ви посакувам убава вечер. Се гледаме на академијата за колку за 2 саата, од 7,5 саатите. И ако не знаете како, се прават 500 волумени и 1000 волумени, слободно прашајте.